Десете, топ проекти промовирани во изборната програма на ВМРО ДПМН нема ништо реагираше СДСМ денес, една година после локалните избори. Наместо развој на зимско-летниот туризам, сведоци сме на обратни процеси. Се затвори туристичкиот комплекс во селото Нижеполе, не проработи долго најавуваната жичарница на Пелистер, не е вложено ниту еден денар во подпелистерските села. Но затоа, локалната власт на ВМРО ДПМН е, предводена од градоначалникот Владимир Талевски и председателот на Советот Лилјана Кузмановска, потрошија 6 милиони денари на формирање Центар за развој на туризмот. Освен нарушениот плоштатски простор Магнолија, споменичниот комплекс ќе остане без Филип II и неговиот конј. За овој комплекс, локалната власт на ВМРО ДПМН е, потроши повеќе од 500.000 евра. За најавата за намалување на водата на Умо вели. Одлуките кои што ги носи Советот, ги подпишува градоначалникот на Битола, со тоа што ја прифаќа одлуката на Советот или не. После тоа таа се објавува во Службен гласник и станува правосилна. Владимир Талевски ја подпиша одлуката за 117% изголемена вода од 1. јануари 2010 година. Мислам дека тоа е исклучиво само како маркетиншки трик. Зошто не присуствува на вчерашното садење дрвца? Нашиот концепт во делот на реализацијата на таквата промоција која што ја правеше градоначалникот, ја сметавме дека е тоа само личен негов маркетинг, во однос на тоа кој простор го одбра, бидејќи тоа е просторот во кој што Владимир Талевски неприкосновено владее. Социјалдемократскиот сојуз го почитува денот на пролетта, денови на екологијата, меѓутоа да ги подсетам тие кои што почнаа и кои што ја реализираа оваа програма на 21-ви, пролетта настапи вчера во 18:30 часот, така да активностите кои што ги има Социјалдемократскиот сојуз, посебно Социјалдемократската младина, во делот на неколку еколошки акции ќе бидат реализирани во текот на оваа недела. Наумо вели дека изминатата година сите заложби, предлози и сугестии кои ги имале како конструктивна опозиција биле негирани и грубо отфрлани.